Во подметнат пожар во бугарското село Ново Делчево, во непосредна близина на Сандански, целосно е уништена стоматолошката ординација на лекари од Пробиштип. Експлозијата се случила вчера околу 3 часот изутрина, а стакла од објектот се разлетале и по тротоарот. Целата апаратура и мебелот во ординацијата се целосно уништени. Освен стоматолошката ординација, ништо друго не е оштетено. Здравейте, взривът е станал около 3 часа тази нощ. Силата на ударната вълна е била изключително силна и затова показва факта, че стената, която е откъм улицата, буквално е поместена, буквално е разрушена, явно от взривната вълна. Стъкла са се разхвършали на отсрещния тротоар, а всичко вътре е напълно унищожено. Цялата апаратура, наред с всички мебели, е опожарено. Увидот за околностите под кои настанал пожарот би требало да го даде точниот тек на настаните, а прв заедно со екипата покрај уништената ординација се најде и градоначалникот на Ново Делчево, според кој повеќе од јасно е дека пожарот бил подметнат. Моето мнение е, че е запалено. Че е умишлено? Умишлено запалено, да. Друго ве заболете? Не, не. Абсурд. А защо умишлено тогава? Кой ще го Еми, мисля, че конкуренция. Така мисля аз. Моето мнение. На по-ниски цени? Еми, по-евтини цени, да. Лекарите стоматолози по потекло од Пробиштип заедно со своите деца во Бугарија се преселиле пред 4 години и оттогаш работат и живеат таму. Стоматолозите оделе на работа во ординацијата во Ново Делчево, која им била изнајмена во петок, сабота и недела, додека пак за преноќување заминувале во Сандански. Тие засега се воздржани од било каков коментар во врска со инцидентот во нивната ординација, но според бугарските медиуми со намера се истата да ја обноват и да продолжат со работа.